Од денеска започнува вакцинирањето на децата од 12 до 17 години со вакцината на Фајзер. Според последните информации на Министерството за здравство, на ниво на државата за имунизација против ковид-19 пријавени се околу 1800 деца во рамки на здравствениот дом во Тетово, преку сајтот вакцинација.мк. За вакцинирање пријавени се 73 деца. Од денеска почнала вакцинацијата за деца до 18 години. Се вакцинираат со вакцината Фајзер. Има термини 73. До сега имамо вакцинирани околу 23 деца. Е, сега заинтересирана, не знаеме колку ќе биде заинтересираност на децата. До сега тие што примиле не се жалеле нешто, ефектни последици немало. Доктор ги прегледуе, ги мери, им све здравствени проблеми дали имаат или немаат. Си земаат вакцина, си седат 15 минута да чекаат, тоа е. Здравствените власти апелираат дека единствен начин за превенција со цел да не се соочиме со ширење на опасниот Делта сој е што помасовна вакцинација. Паралелно со вакцинацијата на децата, продолжува непречено да се одвива и теренската вакцинација на населението од руралните општини, додека пак во Тетовското подрачје се зголемува интересот за вакцинација без закажан термин.